На повеќе критични позиции во Штип се поставува заштитна ограда, која досега беа голем ризик пред се за пешаците. Се наоѓаме на вливот на река Отиња во река Брегалница. Овде се поставува нова заштитна ограда. Другата локација каде што исто така ќе се поставува е на Маршал Тито, која што е веднаш наспротив јавното предпријатие ИСАР. Исто тоа е на локација на течението на река Отиња. Третата локација каде што ќе се поставува заштитна ограда е во населба Сењак и над административната зграда на Македонија пат. Исто така и таму ќе се поставува заштитна ограда, која што е испланирана, издвоени се средства од буџетот на Општина Штипот во вредност од нешто помалку од 2 милиони денари. Паралелно се финализира и поставувањето на ограда на коритото од Отиња. Со ова комплетно се заокружува целото корито на река Отиња од практично јавното предпријатие ИСАР до вливот во река Брегалница и на другите критични точки во нашиот град. Во контекст на безбедноста на граѓаните, на повеќе локации во градот, особено пред колективните стамбени згради, јавното предпријатие Стипион поставува железна заштитна ограда и ракохвати на скалила, а побарање на граѓаните.